Ајде, Нине, брадер, кажи ми, шо правиш ти, дали си добар и како се осеќаш? Одличен. Како ти се свиѓа ова сега што го правиме, што го снимаме? Добро. Знаеш ли дека е Нова година сега, дека се ближи? Знам. Кажи ми, кај беше сега и што ти дадоа луѓето? Сега бев во, снимав са едни мотори. Добро. И ми дадоа ракавици. Ракавици? Да. За што ти се ракавиците? Ами, за точак. За точак? Па снимаше за мотори, као ти се за точак. Е, па, ако понекогаш возам мотор, да си ги облечам, дека знаеш, кога те паднеш од точак, ништо не ти е, само ако паднеш на камина, проблеми ти е. Е, Ама овие ги носи, дека на раце можеш, секогаш кога те паднеш од точак, можеш секогаш да се повредиш, знаеш. Е, тоа држи вода, да, управо И за тоа Значи, ми треба да дадоа бидеш вака. безбеден пред се, така? Да, и за тоа ми дадоа овакво. А кажи ми, од кај се знаеме јас и ти? Од едно видео. Од едно видео. Шо правевме, за шо снимавме, ти текнува? За ЈСП. За ЈСП правевме реклама? Да. И како ти се свиѓаше видеото? Добро беше? Добро беше. А кога почна ти да се занимаваш, Нина, со Инстаграм? Со социјални мрежи? Ќе ти кажам од Одамна, многу одамна, мислам дека, Да, така? Од 5, започнав во 4, 5. Години? Да. А колку години имаш сега? 8. 8. И, па голем си ти. А не сакаш да знаеш колку телефона сум имал. Колку? 17. 17 телефони си имал? Да. До сега? Да. Па И сега кај ти се? Ќе ти кажам, некои се во, ке Господ се. Зашо? Си ги скршил? Некои сум ги скршил, некои ми паднале во вода. А, во вода. И сега имаш телефон? Имам два. Два? Да. И па добар си, значи не се жалиш, така? Да. Зашо си ми стегнат, зашо не си опуштен? Срам ми е кога понекогаш правам интервју, ама вие не Ама се знаеш дека ова не е интервју, ова со мене цело време си заедно, нели, натаму, Да, наваму идеме. Така? Да. Не е ова класично интервју кај што има светла, камери, знаеш, таму Да. малце е пострашно со светлата и со камерите. И мене ми беше така првиот пат. Знаеш, и јас сум бил на интервју некој. Не знаев. Еве, сега ти кажувам. Прв пат ова слушам. Кажи ми, кај учиш, Нина? Во Гоце Делчев. Кое одделение си? Трето. И кој ти е најомилен предмет? Те речам, имам два. Кој? Математика, англиски, имам и уште еден, и тоа е физичко, имам уште еден и тоа е слободни активности, имам уште еден и знаеш кој е тој? Кој? Голем одмор. Голем одмор. Да. Тоа е најдобриот предмет. И ја цело време сум го сакал многу. Ја. А на физичко активен си? Да. И шо тренираш? Знам дека нешто тренираш. Шо тренираш? Сега? Сега моментално, да, шо тренираш? Таеквондо, ако, но, не на више, не таеквондо, сега одам на таеквондо, ама кога ќе се стопли, Добро. ќе одам во вакво, како се вика. На фудбал, На ќе фудбал. продолжам. А чекај, нели и кошарка тренираше? Не, кошарка више од кога завршив, одамна. Ја заврши кариерата? Да. Е, па добро, шо? Не ми дозволеа да одам, многу беше ладно. И те ти кажам нормално до тука. Што? Како мајци, чи се вакво. А па добро, ти за кошарка такви се мајците, Да. пократки се малци. Да. Друго што има кај тебе интересно да ни се пофалиш вака, да ни кажеш? Што има? Да. Нешто има. А? Свашта има, така? Да, има 1000 скоро. Иначе, вчера бев на Зимзолден. Добро. И како си помина? Убаво, ама влегов на лизгалиштето и одма кога влегов паднав на газ. Зашо? И така 1000 пати ми се деси. Ама знаеш да лизгаш, така? Не. Не знаеш, сега прв пат се учеше? Да. И како беше првиот пат искуство, освен што падна на газ, Ти се свиѓаше? 1000 пати. Сакаш да продолжиш или не, не сакаш? Не сакам, поубаво е на мене те играм таеквондо и те скокам од пасоини. Е, па да, бе, па убав спорт си одбрал, што таеквондо е за одбрана, така? Не, за борење. За борење, да. А кажи ми, дали, многу е ова многу битно прашање за мене и за сите деца. Дали веруваш во Дедо Мраз? Не. Не. Зашто не веруваш? Мислиш дека не постои? Јас знам дека постои, ама Е, па зашто не веруваш? Ама знаеш што? Не. Како е можно, но ти имаш 1000 години и уште да постоиш? Како е можно да има он 1000 години и уште да постои? 1005. 1005. Точно мислиш дека 1005 има? Не знам. А, знаеш. Пред Е, па валјда дека е Дедо Мраз. Знаеш ти кај живее Дедо Мраз? Во Норт Пол знам. Да, да, на Северен пол. А си бил некад кај него? Не. Не, па добро, ладно ќе ти биде таму, нели? Да. И ако отидеш? Рече. А добро, на пример, еве, што сакаш Дедо Мраз да ти донесе за Нова година? Треба ли ти го кажам? Ајде. Сакам да ми донесе фудбалски опрема. Фудбалска опрема? Да, топка. Добро. Фудбалски рекавици. Добро. Ама чекај, фудбалска, ти си голман? Да. Еј, голман си. Да. Не знаев, ја мислев дека играш напад, среден ред, нешто тако. Порано бев Напаѓач? Не, порано бев одбрана. А, одбрана. Како кој? Мислам, кој ти беше идол, некој играч? Одбрана лево, мислам, бев или одбрана десно? Те, лево, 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 позади. А ти си левак или деснак? Деснак. Па добро, добро, добра позиција си одбрал. И сега Ама не, они ме ставиле таму. А, те стаиле, ти не си сакал. Да, така? Јас знаеш што сакав? Што? Јас сакав само те влезам, те си тренирам. Ама кога започнав те бидам голман. Добро. Тогаш све се смени. Све се смени. Да. Тоа ти е подобро? Да, подобро ми е. Добро, а се фрлаш, правиш паради, такви ствари, као Правам. За да ја фатиш топката? Да, правам. Да? Ај, па добро, не. Јас бранам на плочки, бе. На плочки? Да. Пу, па тоа е добро, само пази да не се повредиш. Јас еднаш ка памтам во школа, пред неколку месеци беше или пред неколку дена. Аха. На мене ми шутира, јас разговарам со другар, кога гледам да влегува, јас сама јас скокнав овака, одма да ја фатам, ама ништо, влезе во гол, ама џабе скокнав. И одма објаснен, да, нето ме искара и несовничката. А ја фати топката или не? Ја фатив. И па добро, тоа е добро, тоа е за почит. Чекај, ќе го пуштиме позади нас, пошто многу брза, а ние споро си возиме, ете, гледаш, он е пребрз. Да. И ние ќе си возиме полека. Кажи ми, Имам уште едно нешто да ти кажам. Ајде, ајде, повели, не те прекинам. Навака кај Кадина, Добро. Порано овдека игравме утакмици. Аха. Овдека игравме. Со кој? А? Со кој? Не, А, меѓу себе? ФФМ. А, ФФМ. Чекај, ти си Меѓу себе. А кој ти е најомилен играч? Кој играч највеќе го сакаш? Од сите фудбалери? Од сите фудбалери на Од цел свет? Од цел свет, да. Имам еден е Столе Столе. Столе Димитриевски? Да. Овој голманов наш? Да. А, па, имам уште еден. Кој? Не бе. Мбапе. Не, не. Мбапе. Не, друг е. Е, па кој? Чекај, Нејмар. А, Нејмар. А добро, кого поише сакаш, Меси или Роналдо? Кој ти е подобар играч според тебе? Роналдо ми е омилен, ама морам те одам со Меси, дека Меси го победи World Cup. А, да, беше светски шампион со Аргентина. Да. А, на пример, кога гледаш светско, за која земја навиваш? За нашата? За Македонија? Да. Па добро, да, нормално. А, знаеш што? Не, повели. Имам уште еден омилен играч. Кој? Започнува на Л. На Л? Да. Е, кој е тој сега? Ламин Јамал. Кој? Ламин Јамал. А, добро, овој сега што игра у Барселона, така, за Шпанија што играше. Да. И уште игра со Шпанија. Уште игра за Шпанија, да, он е предобар. Ама вчера гледавме утакмица и многу се повреди, ама тренерот уште го форсираше да игра. Па добро. Он мислам дека сега ќе ја санира повредата, ќе биде добар и ќе почне пак да игра, Да. така? А добро, кажи ми, што мислиш ти за политикава у Македонија? Со која? Па за политичариве наши у Македонија. Мислиш дека добро прават или лошо прават? Е, па ќе ти кажам. Онака твое искрено мислење ме интересира. Јас сум уште сум мал. Па не, знам дека си мал. Него чисто дали се добри или лоши. Што Добри. мислиш? Добри се? Да. А, добро, не е лошо тоа. Е, гледаш, знаеш што не ни текна да земеме? Што? Боба. Е, требаше една боба, требаше да ме частиш една боба, цело време ги пиеш. Па мислам сега дека е накај 4, 3:30 часот. Ајде, уште они не се отворени. Е, па кога отвараат, бе, Нина? Во 5. Од 5? Да. Зошто? А зошто од сабајле? Ама нема луѓе, валјда од сабајле сите дека се на работа, така? Да. А до 5 Калеса Инде работи. До 5 работи, значи обратно, така? Да. А ти снимаш, за кого снимаш сега најчесто? За кого? Да. За кој те ме бара. За кој те бара, а Кале Шанѓа? Кале Шанѓа три-четири видеа сме снимале со нејзе. Па добро, не е лошо и тоа. А со децава си играш ти? Да. Кај тебе у мало? Да. И што ти викаат сега вака, пошто си така познат? Мислам, сакаат да се дружат со тебе, се дружите сите? Се дружам. А може нешто ти кажам? Слободно, слободно. Се сеќаваш кога го имаше тоа видео со 7D? Со 7D, да, се сеќавам. Е, па тоа беше цела група на детето од рекламите. А, тоа се. Сега има ново девојче. Се е плюс? Да. Ново девојче. Да. Значи, тоа е цела твоја група, така? Да. А добро, кажи ми, која игра највише, играш на компјутер? Да. И која игра највише играш? Најубаво? Майнкрафт. Майнкрафт? Се шалам, Roblox. Која? Roblox. Roblox, не ги знам ја, не сум по игрите, немам време да играм. А фудбал знаеш да играш? Да. Мислам, FIFA и такви ствари. А, FIFA. Тешко? Имам таква игра, ама тешко е. Да? Да, ајде понекогаш може да те полудат утакмиците. Да, бе, да. Мене ме полудија нормално. Ба и мене не ми се игра за тоа. А кажи ми, како се осеќаш сега тука вака у кола, дур снимаме, си бил у ваква некоја емисија до сега? Не. И кај си бил? Само у студија, така? Да. Светло, метло, камери, тоа е малце позаебано од сега што е, така? Значи, сега е скроз опуштено. Да. Ете, гледаш колку се ние полека си возиме со 20 на сат, они не тркаат, не тицаат, пошто многу им се брза. Знаеш дека им се брза многу на луѓе. Они сега се враќаат од работа, се брзат за дома, те одат да спијат. Да спијат или те се онесвестат. Или да јадат, ги чека ручек, мислиш? Не, сакаат те одат дома и малце те се онесвестат. Да се одморат малце? Да. Да паднат у, вакво, у сон. Да. Да се одспијат малце. Па добро, да. Дека напорно од работа. Мора малце да се одспијат. Да. А кажи ми, за Нова година кај ќе идеш ти, Нине? За Нова година? Да. Кај те прославувам? Да, кај имаш резервирано? Дома. Дома имаш? Да. И двајца од мојата група да дојдат, се викаат Аце и Јован. Да ги поздравиме, Аце и Јован. Поздрав за Аце и Јован. Кај ќе дојдат, кај тебе? Да, дома. И што ќе правите? Што? Епа, скоро со Јован се знам скоро 2 години. Добро. И исто школа учите? Не. Он е шесто оделение, јаче. Аха. А кажи ми, пошто знам дека имаш брат и две сестри, така? Да. Кој највише сакаш од нив? Ане. Таа е помалата сестра или поголемата? Поголемата. Поголемата? Зошто баш нејзе? Зошто баш нејзе? Зошто баш нејзе? Да. Зашто многу те сака? Многу ме сака. Добро. Многу, понекогаш многу ме гали. Многу те гали? А другиве? Другиве. Исто и они. Да, ама они малце помалце, така? Да. Ама и они се исти. А ти? А брат ти? Брат ми? Да. Брат ми највише скоро. А ти со него си цело време? Да. Он со него снимате, со него све правите, да, така? Па добро, не е лошо. И брат ти е добар? Да. Ама добро, ти си имаш фаворит. Не знам кој да одберам. Па да, бе, ама мораше еден, нема врска. Друго, Нине, шо ќе... Чекај. Шо? Имаш... Поздрав на мојата фамилија, само ти кажам. А, поздрав, поздрави у камерата, слободно. Имате поздрав од Нине. Имате поздрав и од мене, еве. Нине, ја не знам, тука низ Илинден се возиме. Да? Не знам баш точно кај те возиме, ама околу Сакаш и Боба Спейс се вртиме. Јас знам. Ти го знаеш цел Илинден на памет? Да. А да имаше шанса негде да живееш на друго место, кај би живеел ти? Во Охрид. Да? Да. Зошто? Дека така сакам. Само во Охрид? Да. Си бил таму? Да, сум бил. И како? Добро. Ти се свиѓа? Си се бањал, знаеш да пливаш? Уште не знам. Ама знам дека во Охрид еден дел од него има вакво. Како се вика? Има такво за фаќање риби. Аха, а добро си фаќал и риби? Не. Јас и еден мој другар што има во овој момент 7, можеби, или сега 8. Добро. Што е второ одделение. Добро. Не, чекај. Да, второ, второ. Е, па со него, знаеш што правевме? Што? Земавме, кога се запознавме, на првиот ден, Добро. Одлично беше, си игравме. А на вториот ден во Охрид, во нашиот апартман, Добро. знаеш што ни влезе? Што? Гуштер? Не, старешлен. Старешлен? И? Да. Ништо. И па што направивте? Како го избегнавте? Запознав иначе тогаш другарка. Аха. И они седат тамо. Јас мислев дека уште го бркат старешленот или некои од нив биле укасани од старешленот. Ама не ве каснал никој, така, него... Дека има старешлени што се отровни, Да, бе, знаеш. Опасни што се, ама вие сигурно сте го утепале старешленот. Да. А добро, во Охрид беше на Свети Наум да го видиш? Не, не Да се прошеташ? Не бев. Па добро, следен пат кога ќе идеш, ќе го видиш, така? Да. А освен Охрид, на друго место не би живеел? Би живеел. На пример, каде? На пример, во... Добро, Илинден не ти се допаѓа? Ми се допаѓа. Значи, најдобро место е, така? Да, ама... Што те нервира највише во Илинден? Ништо. Ништо, така? Да. А што сакаше да ми кажеш, да, ама? Ама нема езеро, така? Да. Е, па добро, затоа ти го сакаш Охрид, зашо Охрид има езеро, нели? Да. А што би им препорачал на овие, на луѓево што не гледаат сега, што би им кажал? Што возат? Не, не што возат, него што ќе го гледаат видео. Што би сакал да им кажеш ти? Е, па, би сакал да им кажам, секогаш правете си што сакате, ама никогаш, а секогаш почитувајте ги на Македонија правилата и на сегде од светот, тоа дека тоа е најдобро. Така е. И да бидат добри луѓе. Да. Да не бидат лоши, така? Да. И следете си ги вашите желби. И следете си ги вашите желби, така е. А не те прашав, гледаш, си ја сакаш ти Македонија? Да. Многу? Македонец сум до коска. Тоа ме радува највеќе. А си бил на утакмици некогаш на Македонија? Не, уште не сум. На фудбал, ни на баскет не си бил? Не сум бил. Мислам, на ракомет си бил? Почекај, не, сум бил те го гледам Вардар. Да? Да. И ти се допаѓа Вардар? Омилен тим ми е во Македонија. Омилен тим ти е Вардар? Да. Значи. И плюс мојот тренер таму тренира. Значи, една љубов, еден живот, така беше? Еден живот, една љубов. Да. Добро. А МЗТ, си слушнал ли ти за МЗТ Скопје? Не. За кошаркарскиот клуб од Аеродром? Не сум. Не? Е, треба да те носам некад на утакмица на МЗТ да. Знам ти играм кошарка. Па да, знам дека ми кажа дека знаеш да играш кошарка и ние треба тоа да го искористиме, да идам да те запознам. Можеби ќе ти се врати пак желбата да играш кошарка, така? Не. Пошто не. Не. Зашо бе неќеш? Дека секогаш сакам фудбал. Значи, ти за секогаш фудбалот си го одбрал и ништо друго, така? И возење на мотори и на точаци. Возење на мотори и на точаци, каде возиш? Ама добро, ти си мал уште да возиш мотор. Не, ме возат на мотор. Добро, да, така може више. Пошто, а точак возиш? Да. И каде го возиш најчесто? Кај мене на улица. Кај тебе на улица, добро. И, ама кога беше летниот распуст, Добро. Мајка ми ми дозволи, знаете каде да одам? Каде? После мост има едно игралиште мало за кошарка. Добро. И јас имав кошарска топка. Аха, кошаркарска топка. И секогаш те си ја ставам ранец и те кажам на мама: „Мамо, отидов на кош.“ И она ми кажа: „Добро.“ И еден ден кога отидов, аха, игравме кошарка, јас бранев и од нигде, нигде, јас ја фрлив топката и се сопнав. А чекај, на кошарка си бил, ама си бранел? Да, бранев. А, значи, бранев играч и ја фатив топката, овака, овака тапкав, отидов, ја пуштив и јас се сопнав и паднав. Ама, значи, не си играл фудбал, него Сум играл кошарка. Да, сум играл кошарка, ама сум играл понекогаш фудбал тогаш. Да, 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 значи. Сега он што сакам фудбал да играм. А добро, не се повреди многу, така? Не, само овдека имав скретаница. Така растат деца, нели? Да. Па добро, и јас така сум се повредил на времето, кога сум бил мал као тебе. Ја кога бев мал, и кошарка и фудбал, исто као тебе, све сум играл. Ама ја повеќе сум сакал кошарка него фудбал. Фудбал, да. Така ние сме растеле, ама гледаш ти со фудбал си растен. Да. А сакаш некогаш Македонија да ја видиш на светско првенство, да игра? Више се полага. Како? Више се полагаше. За што се полагало? За светско. А мислиш играат квалификации за светско? Да. Ама добро, треба да победат за да влезат на Више победија. Па да, победија неколку утакмици. А добро, ти би играл за Македонија кога ќе пораснеш, кога ќе бидеш прво у Вардар? Да. Така? Па после Македонија. Не, не, во Вардар те играм, а во Македонија ако ме викнат ти. Ако те викнат, ама ако си добар и играш за Вардар, ќе те викнат и за во Македонија да играш, така? Да. И да го освоиме некогаш пехарот на светско, така? Пошто тогаш више Меси и Роналдо ќе се пензионира, така да ние ќе имаме шанса да играме на светско и да победиме, нели? Да. Се надевам дека нема други играчи да бидат толку многу добри. Нема, секогаш што мислиш, може Роналдо Џуниор. Да, Роналдо Џуниор може да. Се Саламон, знаеш колку е стар? Он има скоро 15 години. Па да, он е дупло постар од тебе. Да. Ама добро, он татко му сега го форсира него и за тоа, така? Да. А ние све си правиме сами. Да. А кажи ми, да можеш нешто да промениш на овој свет, што би било тоа? На Македонија? Да, ево, Македонија, да можеш нешто да промениш, што би било тоа? Тоа? Да, што би променил? Од лева десна, наместо да се вика десна на, знаеш и јас како би ја крстил? Како? Добра рака. Добра рака. Да. Ама тоа би го променил Македонија? Ја би сакал. Лева, десна, десна, добра рака, така? Да. А лева? А лева лоша. Како? Лоша рака. Зашо? Така. Добро, пошто ти си деснак, така? И за тоа. Да. Добро, Нине, фала ти што ми гостуваше. Да. И се надевам дека ќе снимиме уште некој видео заедно. Да. Сакаш да снимаме ти некој видео заедно? Да. Интересно ти е тоа? Со мене, да. Дали ти е интересно со мене да се дружиш? Да. А? Интересно ми е. Шо ви мислиш ти? Ја добар дечко сум? Да. Добар чичко, уствари, така? Да. И ти си добар човек. Да. И фала ти што прифати да ми гостуваш во мојот Каркаст. И се надевам дека убаво ќе си поминеш за Нова година со другарите. Да. Се надевам дека Дедо Мраз ќе ти донесе поклон. Да. И тоа ќе бидат, што рече, ракавици, фудбалска топка и друго што сакаш. Друго? Да. Копачки. И копачки. А дресови имаш од Од Горизановски. Од екипата, да. И друго што сакаш, нешто плюс, ја можам да му кажам на Дедо Мраз, пошто се знаеме Ништо друго. доста долго. Еј, не сакаш ништо друго да му кажам? Ништо друго. Само тоа? Да. Добро ми е. Значи, ќе ти исполни Дедо Мраз, после му ѕвонам, му се јавувам, му кажувам све. Добро? Не, чекај, не отварај, уште сме, треба и на брат ти да му се јавиме, да го викнеме да дојде. Да, заборавив. И ние ќе се видиме после Нова година, така? Да. Дај си рака. Сите петки, се најдобро ти посакувам. Да. А ти кажи им нешто на гледачи ако сакаш. За крај. За крај? Да, што сакаш да им кажеш за крај? Секогаш следете си ги вашите желби. Ај, чао. И срце. Чао, чао. Чао, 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 чао.